председател на Република Македонија одлучив да ја донирам оваа книга за Библиотеката за мирот во Франција. Автор на оваа книга е поранешниот германски дипломат и амбасадор Hans-Lothar Steppan. Тој ја напишал книгата Македонскиот јазол со сите изворни документи од архивите на Германското министерство за надворешни работи. Тука првпат се обработуваат документите кои ни даваат одговор на многу прашања кои се уште немале одговор. А тоа е преписка пред се помеѓу кралските семејства и сите нивни односи и контакти кои биле и причина за избубнување на Првата светска војна. Така да, тука се сите материјали до почетокот на Првата светска војна. Ако има една главна порака од оваа книга, е тоа дека не е можен мир во Европа, се додека нема мир на Балканот. Иако поминаа 100 години, денес се уште е актуелна таа порака. Затоа, додека се нема мир на Балканот, мирот во Европа се уште нема да биде можен. И затоа ја промовирам тезата дека отворениот простор создава луѓе со отворен ум. Луѓето со отворен ум немаат предрасуди, стравови и затоа тие го создаваат мирот. Но луѓето со затворен ум, кои создаваат непријатели, секој пат завршуваат во конфликт. Затоа да го славиме мирот, како што рекал Жан Моне, кога мислиме и ја градиме Европа, секој пат мислиме и го градиме мирот.